Земјоделците имаат можност да аплицираат за повраток на дел од средствата кои ги инвестирале за подигнување на овошни и лозови насади, медоносни растенија и набавка на добиток. Повикот ги опфаќа оние кои саделе на нови површини и набавиле добиток од признати одгледувачи во периодот од 1 октомври до крајот на минатата година. Објавена и подмерката за набавка на посадочен материјал, односно садници, подигнати во период од 1 октомври до 31 декември. Значи, сите оние кои што подигнале, набавиле и подигнале овошни лозови насади во наведениот период, ќе може да поднесат барање за повраток на средства врз основа на оваа подмерка. Исто така станува збор за истиот период, оние кои што набавиле жив добиток, односно приплоден и расплоден материјал, односно високостелни јуници во говедарството, кози, овци и свињи. На земјоделците ќе им бидат покриени од 50 до 75% од трошоците, зависно од тоа дали се работи за млад земјоделец и какво е подрачјето каде што се инвестира. Сите оние кои што набавиле во наведениот период ќе може да поднесат барање за повраток на средства со користење на бенефициите кои што ги нуди оваа програма. Рокот за доставување на барањата е до крајот на февруари. Максималната сума која државата ќе ја субвенционира е 2,5 милиони денари за новите насади и 6,5 милиони денари за набавениот добиток. Право на овие пари имаат евидентираните земјоделци со површина од најмалку половина хектар, а треба да имаат и агрохемиска анализа на почвата и платена водарина и пашарина.